По падот од околу 7% од 3400 долари, Етериум успеа сепак да остане стабилен на околу 3200 долари. Ова покажува дека и покрај кратките промени во цената, интересот за Етериум сѐ уште е силен. Една од главните причини е што повеќе од 2,6 милиони етериуми се заклучени за награди и не се на продажба. Голем дел од криптовалутата едноставно не може да влезе на пазарот, па понудата е ограничена и тоа ја држи цената повисоко. Големи фондови и ETF-ови повторно купуваат Етериум. Ова не само што создава побарувачка, туку и покажува дека професионалните инвеститори имаат доверба во Етериум, што дополнително ја стабилизира цената. Освен тоа, движењата на пазарот покажуваат дека многу инвеститори не брзаат да продаваат. Мали и средни инвеститори купуваат, а големите пазари продолжуваат да гледаат вредност во Етериум. Со ограничена понуда и растечка побарувачка, цената добива солидна поддршка. Заклучените етериуми, купувањата од фондови и ETF-ови, стабилните технички нивоа и она што се случува на пазарот се причините зошто Етериум и понатаму се држи околу 3200 долари и има потенцијал за дополнителен раст во следните недели.